Важно е да знаете од каде доаѓа вашата храна. Зарем не е исто толку важно да знаете од каде доаѓаат вашите информации? Не е секогаш лесно да се провери она што го гледате, што го читате или што го слушате. За тоа служи медиумската писменост. Посетете ги деновите на медиумска писменост од 22 октомври до 15 ноември, организирани од мрежата за медиумска писменост, и најдете одговори и информации на медиумскаписменост.мк. Застани, размисли, провери.